Советот на општина Кочани ја одржа 26-та седница. На нејзиниот дневен ред се најдоа 5 точки. Сите беа поврзани со одобрување финансиско учество на општината при апликација на проекти. При тоа советниците едногласно гласаа за одлуката општината да кофинансира во проектот реконструкција на дел од улицата Стамен Манов. Барање за поддршка ќе биде поднесено до Министерството за транспорт и врски на повикот за користење средства за поддршка на имплементацијата на декадата и стратегијата за ромите. За реализацијата на овој проект Министерството за транспорт и врски обезбедува 4 милиони денари. Остатокот ќе биде сопствено учество со средства од буџетот на општината за оваа година. Советот на општина Кочани одобри кофинансирање во износ од 10% од вкупниот буџет на проектот за поставување сообраќај на урбана опрема во градот, што ќе се аплицира до Бирото за регионален развој. Со половина од средствата од вкупниот буџет на проектот, општината ќе го кофинансира и проектот Систем за грејење во спортската сала во основното училиште Крсте Петков Мисирков во Ризари. Истиот ќе биде поднесен до Бирото за регионален развој. На 26-та седница Советот го изгласа како приоритетен и реализирањето на проектот изградба на улицата 563 во зоната лесна индустрија. Со неа, општината ќе аплицира за добивање средства од Министерството за локална самоуправа. Со 17 гласа за, Советот донесе одлука за сопствено учество и во проектот за инсталација на фотоволтаични системи на јавни објекти преку источниот плански регион. Тој се подготвува за поднесување до Бирото за регионален развој. При тоа, во проектот, фотоволтаични панели ќе бидат поставени на филтер станицата за вода на Средното општинско училиште Гошо Викентиев, како и на Основното училиште Никола Карев. При тоа, општината ќе кофинансира со 5% од вкупната вредност на проектот, што изнесува околу 580.000 денари. Во пресрет на 8 март, Меѓународниот ден на жената, општина Кочани во соработка со Комисијата за еднакви можности на жените и мажите, како и со детската градинка Павлина Велјанова, изведе акција за хортикултурно уредување. Се озеленуваше дворот на новата детска градинка, клонот Детелинка во населбата Драчевик. Комбинација на поводот е Меѓународниот ден на жената со избор на локација за пошумување, како и целта да се подобри капацитетот на белите дробови во локалната средина, се испраќа порака дека секоја жена треба да биде свесна за засегнатоста од климатските промени. Исто така важна е нејзината улога во зачувувањето на животната средина, истакнаа од Комисијата за еднакви можности на жените и мажите. Со активноста се нагласува фактот дека секоја нова установа во која се згрижуваат деца овозможува и поголем пристап на жените до работа, а со тоа и нивно економско јакнење. Во акцијата за озеленување на дворот на клонот на новата детска градинка се засадија стебла од јасен и туја, а во акцијата се вклучија деца, членови на извидничкиот одред Ластовица, како и членови на Советот на општина Кочани, представници на Националната платформа за женско претприемништво, јавната администрација и граѓански организации. Акцијата за хортикултурно уредување на клонот на градинката беше дел од локалниот акцијски план за еднакви можности на жените и мажите за оваа година. Спортско-риболовното здружение Кочански рибар очекува повторно да ја добие концесијата за риболов на акумулацијата Градче, со што ќе ги продолжи активностите за одржување на рибниот фонд и околината на езерото. Во тек е постапка за распределба на концесијата, за што Кочанското здружение веќе изразило интерес. Во изминатите 6 години тоа успешно ги реализираше активностите што беа преземени како обврска со концесијата што ја доби кон крајот на 2016 година. Од клубот информираа дека веќе е одобрена апликацијата за концесија на рибниот фонд на рекреативната зона акумулација Градче. При тоа за 7 март е закажано електронското наддавање за добивање на концесијата, а на кое Спортското риболовно здружение од Кочани ќе биде единствен апликант. Со добивањето на концесијата за езерото Градче, Здруженијето Кочански рибар ќе продолжи со организирано одржување и користење на рибниот потенцијал на браната. Од Здруженијето информираат дека освен зачувувањето и избогатувањето на рибниот фонд, меѓу другите приоритети ќе биде и обновување на ресурсите, како и одржување на околината на Вештачкото езеро.
Комисијата за образование при Општинскиот комитет на ВМРО ДПМН од Кочани одржа пресконференција на која ја обвини централната власт дека ги спречува актуелните ВД директори на училиштата во општината да добијат лиценца за менаџери. На пресот беше истакнато дека повеќе од една година Државниот испитен центар манипулира со термините и со испитите за полагање на менаџерски испит. После чекање повеќе од една година, токму кога помислевме дека сме стигнале до самиот крај, наместо да добиеме лиценци, новиот директор на Државниот испитен центар арогантно порачува. Пред силата правдина нема. Ни ги поништи положените испити и со тоа не стави пред свршен чин. Не изложи на дополнително понижување и на дополнителни трошоци. За жал, централната власт, прекршувајќи го уставот и законот, не го ускрати уставното и законското право да полагаме лиценца за менаџери. Се сомневаме дека однесувањето на директорката на ДИЦ е корумпирано на највисоко ниво на државната власт. Државната власт преку својот извршител во ДИЦ ни дозволува да не полагаме испити и практично не дозволува никој, освен поранешните кадри на СДСМ, да се стекнат со квалификации. Ова е уште еден доказ за коруптивно однесување на власта. Ја повикуваме владата и Министерството за образование и наука веднаш да превземат мерки против директорот на ДИЦ, а Државната комисија за спречување на корупција и јавното обвинителство да го испитуваат мотивите и да утврдат злоупотреба на службена должност на директорот, со чии постапки ни се нанесува штета и дополнително се корумпира образованието во Македонија. Од Општинската организација на СДСМ од Кочани упатија писмен одговор на обвинувањата на пресот на Општинскиот комитет на ВМРО ДПМН од Кочани, при што се истакнува дека во училиштата има кадар со положен менаџерски испит, но градоначалникот не ги назначува на раководна позиција. Лица без лиценци ги водат училиштата во Кочани. Во истите, веќе постоечки кадри кои имаат лиценци за вршење на ваква дејност, спротивно на законот, градоначалникот не ги назначува. Кадарот на ДПНЕ не може да положи испит, кој е неминовен за да се води образовна институција. Не требаше многу да помине за да повторно вината ја посочат кон СДСМ, владата, министерствата, но никогаш кон собствената неспособност. Манипулациите се вашата главна одлика, почитувани ДПНЕ. Многу јасно знаеме какви притисоци имаше врз наставниците, отсутство на демократија и замолчен глас на просветните работници, никакви покачувања, бојкот на наставата. И вие се повикувате на закон. На дел од овие директори им заврши мандатот, назначија нови лица по неколку дена, само за истите пак да бидат вратени. Повторно, спротивно со законот. Дел од новоназначените се соочуваат и со кривични постапки за водење на самите училишта. Дали и во Државниот испитен центар се служевте со манипулации за да се положат испитите на овие кадри, па затоа се поништени. Граѓаните треба да знаат како срамно се води образованието на локално ниво. Ако директорите и локалните ДПНЕ клубови безосетно лажат и манипулираат, што да очекуваме за нашите деца и нивниот напредок и образование во овие училишта? Ги повикуваме институциите да постапат согласно законските рамки, се вели во писмениот одговор од Општинската организација на СДСМ од Кочани на пресконференцијата на Комисијата за образование на ВМРО ДПМН. Младите фудбалери на Осогово беа најдобри и го освоија првото место на 17-тиот традиционален меморијален турнир Драганица Куп, што во саботата се одржа на стадионот Никола Мантов. Покрај домашната, на турнирот учествуваа и младинските екипи од Виница и од Каменица. Стандардно како секоја година даваме почит на поранешниот играч на Осогово и се организира меморијален турнир Драганица Куп, кој што е 17-ти поред веќе. Оваа година за прв пат ќе се игра италијански систем, односно ќе играат секој со секој. Учесници три екипи, домаќин од ГФК Осогово, Слога Виница 1934 и екипата на од Каменица САС. За најдобрите следуваат награди, имаме прво, второ и трето место, најдобар играч, најдобар стрелец и најдобар голман. Во првиот надпревар Осогово ја совлада Каменица САС со 2:1, а во вториот надпревар Каменица САС и Слога играа без голови.
Во третата средба, домашните фудбалери се сретнаа со Слога 1934 и ја победија со 1:0, со што го обезбедија и првото место. По завршувањето на надпреварите беа прогласени и најдобрите екипи и поединци, за кои беа обезбедени пехари и признанија. За најдобар голман на турнирот е прогласен Методи Димитровски од Каменица Саса, а најдобар стрелец со 3 постигнати гола беше Девид Иванов од Осогово. Неговиот клубски другар Дарко Петров го понесе признанието за најдобар играч на турнирот. Признание од организаторот им беа доделени и на судиите од судискиот актив во Кочани. Покровител на овогодишниот 17-ти Драганица Куп беше општина Кочани.